Дечки, здраво! Денеска е Светски ден на театарот, 27 март. Овој 27 март ќе го прославиме малку поинаку и малку поразлично. Свесни сме дека не можеме да бидеме во театар поради суровата реалност што не опкружува, поради вирусот COVID-19 и мора да останеме дома. Но можеме театарот да го пуштиме во нашите домови. Многу театри веќе имаат направено онлайн платформа за гледање на представите онлайн, па така што може да се вклучите денеска и да изгледате некоја добра представа и да уживате. Може да следите представи од Македонски народен театар, од Театар Куманово, од Театар Комедија, да го изберете она што најмногу го сакате и да уживате целосно. Исто така има платформи од соседните држави, значи сите театри во светот ги ставаат своите представи онлайн за да бидат заедно со публиката, всушност да бидеме заедно со вас. Овој 27 март е тежок за сите нас театарџии, бидејќи ние најмногу би сакале да сме на сцена, а вие да сте во публика и тоа би било најубаво. Но ќе останеме дома, ќе останеме дома за театарот, за да што побргу се вратиме и што побргу да заиграме на даските што живот значат, а вие да ни го дадете тој аплауз што ни е неопходен. Денеска би сакала да прочитам една песна од една драма од ММЕ. Тоа е завршната песна. И да ве предизвикам да читате драми овој период од македонски автори, од странски автори, може да читате нешто од Горан Стефановски, од Дејан Дуковски, од Џанина. Потоа прочитајте го Шекспир, уживајте во Чехов, сѐ она што ве исполнува, бидејќи навистина театарот ни нуди задоволство и навистина театарот може да ни помогне во овие мигови. Песната се вика „Песна на заборавениот ангел“. Бевме богови. Се симнавме долу да си играме луѓе, да си играме смрт. Се заигравме, се заборавивме, се изгубивме. Станавме друго. Тебе те нема. Нешто умре. А оставивме ангели некаде горе. Да има некој да не чува и пази, да не потсети, да каже: „Доста е, доста играње, може да боли.“ Луѓето си играат. Луѓето умираат. Те нема и ништо не е исто без тебе. Ништо нема да се врати. Врати се. Ме боли колку те нема, врати се за да те убијам, пак врати се, земи ме и мене. Не верувам во богови. Не верувам во ангели. Ама гледам духови и верувам во тебе. Врати се. Ме боли колку те нема, врати се. Земи ме и мене. На крилја и ветер однеси ме назад, некаде горе. Да си играме богови. Да си играме љубов. Да заборавиме. Да заборавиме дека се изгубивме. Среќен Светски ден на театарот. Останете дома и бидете креативни. Уживајте. Се гледаме наскоро.